Читам денеска дека во ЈСП е дозволено кучиња придружници да бидат таму со лица со посебни потреби, значи ги придружуваат при нивниот транспорт. И ги читам коментарите понатаму на луѓето под нив и мислам што да расправам, ги имам, имам пост на Facebook запишано за тоа, мислам е катастрофа. Абе, кучињата вака ке касаат, ке мочат, да што ако јас се плашам од кучиње така натаму. И одмам се ствари една негативна реакција. Абе македонщина, абе прост народ, глуп народ, ваков народ, таков народ. Значи онака ти иде нервоза голема, зашто гледаш бројни такви коментари. И викаш, аман бе, добро бе, толку ли е смота народот. И после застанувам малце и велам, чекај. Дали ова навистина мнозинството од населението што мисли така, или дали е малцинство? Зашто, видете, некој ако има позитивен коментар да искажа, ретко го искажува на социјалните мрежи. Значи, не знам зошто е така, стварно не знам зошто е така, но односот, со односот на негативни, позитивни коментари на социјалните мрежи, знаете дека скоро секогаш има многу повеќе негативни, него позитивни. Дали тоа би биле тролови кои што намерно го прават тоа, дали се тоа стварно нееducирани лица кои што едноставно имаат многу лоши ставови за одредени проблематики, тие се секогаш најгласните. И нормално, мислам, тоа како човечки род не привлекува, значи ствара некоја тензија, па ние да се караме, па се чекаја да му покажам него да види. И у ствари завршуваме цело време да си ја обвинуваме нашата нација и македонците, дека ние сме вакви смотани, глупи, штота знам. А може дека навистина не е така. Јас знам, барем во мојот бабл, сите живеем во мојот бабл, преголем број на амбициозни, креативни, паметни, едуцирани луѓе кои што навистина се трудат да дадат својот придонес кон општеството во кое што живеат. И мене ми е многу тешко да речам дека македонщината е таква, зашто не верувам дека е. За мене македонщината е еден прекрасен народ кој што навистина се труди да го долови најдоброто од себе кон општеството. Али знаете, истото важи и за медиумите. На медиумите често гледаме, пушти телевизија, вести, отвори тајмака, што било. Абе, тој губил, тој губодел, оној, оној го упукал, тој, овој крадел, овој бил корумпиран, овој ваква бомба, оној онаква бомба пуштил. Мисламе, цело време негативно. И рачунете, тоа е еден вид на, на перење мозок. Негативно, па ќе ти пукне главата, па и ти ќе станеш негативен. Мислам, го имаме правено муабето со татко ми, он вели, јас прекинав да гледам вести, зашто цело време е негативно, јас се напињам кога гледам вести. И комплетно го разбирам. Сам јас телевизија, од кој знае од кога не гледам, ама барем пак на нет сега треба да ги читам истите вести. Верујте, ако сакате да имате поубав, подобар, посреќен ден, фокусирайте се на медиумите кои што шират добри вести за Македонија и за нашите луѓе. Дали тоа би било, барем за мене, Види вака, дечките со прекрасни видеа, дали тоа би било Reborn, кој што имаат прекрасна култура, дали тоа ITMK, кој што ете за технологија, има голем број на вакви медиуми кои што се фокусират на убавините, на добрините. Жосто верујте, соодносот на добрини и на лоши ствари е страрно голем, каде што добрините секогаш преовладуваат. Али за жал, ки нема во медиумите. Затоа, ако имате некоја добра вест, споделете. Бидејќи, верујте, тоа многу повеќе значи него некоја глупост или срање кое што ќе ве натера само да се нервозни и љути. Се гледаме следен пат.